Во ова изданија, Северна Македонија со нов тренд, младото предприемништво во зародиш, наплив од бизнис идеи за екологија, образование, здравство. И покрај кризата со COVID-19, Северна Кореја не покажува итност за вакцинација. Гласот на Америка дознава, Пјонгјанг не ги завршил сите необходни документи за добивање вакцини преку COVAX механизмот. САД, Врховниот суд 2016-та се изјасни дека користењето на расата во одлуката за прием на универзитет е законско, но подржувачите на ова се загрижени. Конзервативното мнозинство во највисоката судска инстанца може да стави крај на ваквата пракса. Ке ви кажеме, останете со нас. Добро вечер од Вашингтон, го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски, јас сум Јане Бојаджиевски. Фондот за иновации и технолошки развој се покажа како клучен фактор во развојот на македонското младо предприемништво. Се повеќе млади бараат поддршка за нивните уникатни идеи. Фокусот на интересот не е само во секторот IT. Тошо Гњанов има повеќе на оваа тема. Екологија, образование, здравство се дел од индустриите што се повеќе го привлекуваат вниманието на младите македонски предприемачи. Информатичката технологија и натаму преовладува, но интересот за почнување иновативен бизнис и во другите стопански гранки значително расте. Покрај IT секторот, многу се застапени проекти од страна на технолошката индустрија, машинство, градежништво, екологија, образование, исто така, здравство. Од Фондот за иновации и технолошки развој, кој беше формиран во 2013 година, до сега се поддржани повеќе од 550 проекти, со вкупна вредност од 70 милиони евра. Особено не радува фактот што над 50% од тие проекти се проекти фактички на стартап компании, односно поголемиот дел од портфолиото во фондот се состои од стартап компаниите. Тоа укажало дека пораснал интересот кај младите предприемачи за развој на нови бизнес идеи. Стартап компаниите кај нас во поголем процент се основани секако од помлади луѓе и не радува фактот што има голем дел од луѓе кои се образовани надвор и се повратници условно кажано, односно се враќаат во Северна Македонија и основуваат свој бизнес. На последниот конкурс на фондот за поддршка на нови бизниси, Стартап Way 3, објавен во април годинава, се пријавиле 616 апликанти. Дури 42% од поднесените проекти се од млади тимови што искористиле новата можност да конкурираат со бизнис проект, иако се уште немаат своја фирма. Воочивме дека голем дел од апликантите, односно голем дел особено од помладата популација, не се одлучува да регистрираат фирма за да аплицираат на повикот, бидејќи не се сигурни дека ќе го добијат, ќе ја добијат финансиската поддршка и дека ќе можат да започнат со работењето, бидејќи сите знаеме дека многу тешко како стартап е да се обезбеди финансиска поддршка од други извори, односно фондот за голем дел од нив е единствен извор на финансиска поддршка за започнување на бизнисот, односно за реализирање на нивната идеја. Проектите ќе одат кај меѓународна комисија. Финалната одлука ќе биде донесена од страна на Комитетот за одобрување на инвестиции, станува збор за меѓународни експерти, за личности со големо искуство, особено во поддршка на стартап бизнисите на светско ниво. Доколку добијат зелено светло, младите тимови сепак ќе бидат обврзани да формираат фирма. Ќе им следи помош да го развијат бизнисот, но и строга контрола. Детално следење на секоја фактура, на секое плаќање, односно на секој извод од таа сметка со цел да се забрани ненаменско и несоодветно трошење на средствата. Од Фондот за иновации не прецизираат кога ќе бидат готови резултатите од пролетниот конкурс. Сепак додаваат дека наскоро ќе се знае чии бизнес идеи ќе добијат поддршка. За гласот на Америка, Тоше Огњанов. Врховниот суд на Соединетите Американски држави неодамна побара од администрацијата на Бајден да се произнесе за тужбите со приемните испити на престижниот универзитет Харвард поврзани со расата. Бил Конор има повеќе. Една од жртвите на пандемијата е стандардизираните тестови за прием на универзитет. Бордот на коледжи по чија надлежност се стандардизираните тестови објави дека тие ќе бидат одложени до 2022 или сосема укинати. Овие тестови беа дел од процесот за прием на факултет. Резултатите од нив беа сметани за показател за подготвеноста на студентот за натамошна академска едукација. Хафес Лахами раководи со компанија која што им помага на студентите да се подготват за стандардизираните приемни тестови.
Напорот за добивање на висока оценка варира од едно до друго училиште. Тука е логата на стандардизираните тестови. Со години, образовните експерти како Акил Бело од Националниот центар за фер и отворено тестирање ги критикуваше стандардизираните тестови, истакнувајќи дека тие не се фер оценка на студентите, ги фаворизираат оние кои се добри во тестови, финансиски добро стоечки. To a certain extent you could think of test preparation as sterile. Колку повеќе ги вежбате стандардизираните тестови, толку повеќе се усовршувате, а тоа чини пари. Исто така исклучува разни демографски групи кои зависат од образованието. Анаис Чубакиен ги минала последните две години од средното училиште подготвувајќи се за стандардизираните тестови. Незините родители најмиле тутор, што ги чинал $3000. Се работи за стратешки тест, како да му пристапите на прашањето, полесно. Тоа го научив од туторите како да почнам да решавам некој проблем. 1500 американски колежи и универзитети решија тестовите да ги направат на доброволна основа. Ова ќе важи до 2022 за повеќето американски универзитети, вклучувајќи ги најпрестижните. Адилова Футукаси, поранешна средношколка од Вашингтон, е меѓу оние кои решиле да не ги полагаат стандардизираните тестови. Била примена на Универзитетот на Пенсилванија. Бев советувана да го направам тестот само за неколку поселективни универзитети. Критичарите на стандардизираните тестови се залагаат тие да не бидат фактор за запишување на факултет. Некои колеџи имаат појасна политика како Универзитетот на Калифорнија или Сент Мери во Тексас, кои што објавија дека нема да ги земаат предвид оценките од тестовите. Се бара од студентите да се фокусираат на академските предмети и на личните интереси. Анаис и Аделуова биле примени на посакуваните универзитети. Нивната иднина е јасна, но иднината на стандардизираните тестови за прием на факултетите во САД не е. За крај на News Flash, еден поглед како пандемијата со коронавирусот се одрази врз затворената Северна Кореја и драстично ја погоди незината економија. Водачот Ким Јонг-Кун наговести хуманитарна криза. Некои дури стравуваат дека дополнително може да се влоши состојбата на теренот. Бил Гало јаува за Гласот на Америка од Сеул. Северна Кореја може би е единствената нација што тврди дека нема заболени од COVID-вирусот, но дури сега признава дека кризата поврзана со пандемијата се влошила. Неодамна Ким Јонг-Ун предупреди на мистериозен тежок инцидент што укажува на голем пропуст поврзан со пандемијата. Тој исто така неодамна призна недостиг на храна, споредувајќи ситуацијата со гладта во 1990-тите. Се зборува дека ќе има друг вид на ситуација со огнениот марш. Огнениот марш се однесува на периодот на масовно гладување за време на владењето на таткото на Ким, покојниот Ким Јонг Ил, во кој починаа милиони лица. Невозможно е да се каже колку е лоша ситуацијата сега. Нема знаци на масовно гладување, но цените на храната и одредени луксузни артикли од Кина вртоглаво се зголемија во услови на најтешката блокада на Северна Кореја од светот. Луѓето се најпогодени поради затварањето на границата, поради лошата реколта минатата година, бидејќи нивните движења се ограничени. Особено во пограничниот регион со Кина, не се во можност да ги извршуваат своите деловни активности. И покрај кризата Северна Кореја не покажува итност за вакцинација. Гласот на Америка дознава дека Пјонгјанг не ги завршил сите необходни документи за добивање вакцини од COVAX механизмот, поддржан од Обединетите нации. Не е јасно дали Северна Кореја има вакцини добиено по друг пат. Се чудам како е можно тоа. Додека имате луѓе во САД, например, кои одбиваат вакцини или маски од некакви причини, тоа не е случај во Северна Кореја. Основните проблеми на Северна Кореја се дека сака да ја задржи границата затворена за да се заштити од вирусот, но мора да ја отвори за да добие вакцини. Тука е крајот на News Flash на Гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. За најнови информации појдете на glasnaamerika.com. Следете не преку социјалните медиуми. Пријатна вечер, се гледаме утре.